Добро вечер, почитувани слушатели, или пријатна вечер. Вие слушате емисијата Гласот на вистината, која што се емитува, се разбира, еднаш неделно или во текот на неделата. Ја би сакал да ве поздравам и навистина ми е чест и задоволство да можеме и оваа вечер, се разбира, да се дружиме заедно, да посветиме време, да го отвориме нашето срце, нашиот ум и нашата душа за словото на нашиот Господ и Спасител. Како што најавив од самиот старт на оваа 2026 година, ние ќе зборуваме за Христовото раѓање и како што кажав дека ќе бидат на 6 предавања или 6 серии предавања поврзани со Христовото раѓање. Ова вечер ќе зборуваме за Месијата, всушност за Христос. Дали пророштвата во врска со Месијата докажуваат дека Исус навистина е Месија? Зборуваме за старозаветните пророштва. Дали тие пророштва докажуваат дека Христос е Месијата? Всушност, дали самиот Исус, додека бил на оваа земја, докажува според пророштвата дека тој е Месијата? Додека бил на земјата, Исус исполнил голем број пророштва кои биле запишани во Стариот Завет како месијански пророштва за месијански водач, кој треба поточно да биде спасител или откупител на овој свет. Еве заедно ќе отвориме во книгата на пророкот Данило, 9 глава, и ќе го прочитаме 25 стих и ќе видиме што таму ни зборува Словото Господово. И така знај и разбери од времето кога излезе законот за обновување на Ерусалим до доаѓањето на помазаникот Божи се 7 седмици. Потоа ќе биде обновен Ерусалим со улици, ѕидини и ќе се упустоши 62 седмици. Тоа ќе биде време и тоа време тешко. Еве што таму ни е запишано за помазаникот Божи. Ова е едно старозаветно пророштво напишано во Стариот Завет уште во времето, се разбира, на пророкот Данило. Читаме старозаветна книга. Почитувани слушатели, овие 6 предавања кои што ќе бидат по прашање на Христовото раѓање или раѓањето на Месијата, ќе бидат прегледани систематски преку Библијата, преку историски податоци или усмени предања. Ние видовме и сведочиме дека таткото го испрати синот како спасител на овој свет. Ова ни го зборува, се разбира, апостолот Јован Богослов. Тој е ученикот на Исуса Христа, нашиот Господ и Спасител. Библијата открива дека тој бил апостол на љубовта и дека бил најмал апостол. Кога ќе видиме колку книги има напишано апостолот Јован Богослов и сместени се во Новиот Завет како канонски книги, ќе видиме дека има напишано 5 книги, од кои едно Евангелие, 3 посланија и едно откровение. Тоа е всушност и последната книга на Новиот Завет, книгата Откровение. И тој, како што кажав, е наречен апостол на љубовта. Но исто така, тој започнува со тоа што ни дава информации во неговите писма, дека тој од почетокот беше со Христос и дека беше сведок. Всушност дека тие се сведоци на се она што работеше, живееше Исус на земјата. И затоа вели, ние видовме и сведочиме дека таткото го испрати синот како спасител на овој свет. Понатаму, дури по смртта, Христос исполни неколку пророштва запишани во Стариот Завет како Месија. Еве, например, можеме да го земеме 110-тиот псалам. И еве што таму ни е запишано. Му рече Господ на мојот Господ, седи од мојата десна страна, додека не ги ставам непријателите твои во подножјето на твоите нозе. Тоа е пророштво дадено во Стариот Завет. Всушност, ова е Давидов псалам. Давид, кој бил инспириран преку Духот Свети,
не изборува за тоа дека му рече Господ на мојот Господ. Еве ќе видиме како во Новиот Завет се исполнуваат старозаветните пророштва кои биле дадени за Месијата. Ние, почитувани слушатели, зборуваме оваа вечер за Месијата, Исус наречен Христос. Тој е Месијата. Но дали Библијата зборува дека Христос навистина е Месија? Кога ќе ја читаме Библијата, всушност кога ќе го читаме како Стариот Завет, така Новиот Завет, ќе можеме да откриеме дека постои само еден Месија, застапник, помазаник, кој ги застапува луѓето и кој до денеска се застапува кај Бог Таткото за нас. Апостолот Павле, кој бил инспириран преку Духот Свети, па дури и останатите апостоли, зборуваат дека Христос е Месијата и тој е нашиот, се разбира, застапник. Зошто ова сакам посебно да го потенцирам или да ставам еден посебен акцент? Заради тоа што до денеска голем број на луѓе не веруваат дека Месијата дојде на овој свет. Особено сакам да ставам акцент на евреите. Не сите евреи веруваат во Христос, поточно во Исус Христос, дека тој е Месијата на овој свет и дека беше дојден пред 2000 години за целото човештво. Тие допрва чекат да дојде Месијата. Но тоа е една многу друга тема за која што можеби во иднина ќе можеме повеќе да дискутираме или да разговараме. Но сакам повторно да кажам дека тие се уште не веруваат дека Месијата е дојден. Не сите, но исто така има доста голем број на евреи кои не веруваат дека Христос е Месијата. Но еве ние повторно ќе отвориме, се разбира, во Евангелието на Матеј, 22 глава, ќе читаме од 41 до 46. И еве што ни е таму запишено во Словото Господово. Кога се собраа фарисеите, Исус ги праша. Им рече: што мислите за Христос? Чиј син е тој? Тие му одговорија: Давидов. Им рече како тогаш кога Давид преку Духот го нарече Господ, велејки: му рече Господ на мојот Господ, седи од мојата десна страна, додека не ги подложам непријателите твои во подножнието на твоите носи. И така, ако Давид го нарече Господ, тогаш како може тој да му е син? Никој не може да му одговори, поточно никој не можеше се мисли на фарисеите и книжниците да му одговори на оваа прашање. Вели, никој не можеше да му одговори ниту збор, и од тој ден никој веќе не се осмелуваше ниту нешто воопшто, се разбира, да го праша Исуса. Еве ќе отвориме во Дела апостоли, значи повторно ќе отвориме во Дела апостоли, 2 глава, и ќе видиме таму повторно што ни е запишено. Ќе читаме од 34 па се до 36 стих. И еве што ни вели Словото Господово. Зошто Давид не отиде на небесата, но самиот кажа: му рече Господ на мојот Господ, седи од мојата десна страна, додека не ги поставам непријателите твои во подножието на твоите носи. И затоа, нека знае со сигурност сиот Израелев дом, дека оној Исус, кога го вие распнавте, Бог го направи Господ и Христос. Амин. Интересни, навистина, интересни стихови кои што ни се запишани во Светото Писмо, поточно интересни изјави кои ни се запишани во Библијата, кои ни се дадени да можеме, се разбира, да ги прочитаме поврзани со Месијата. Ова се старозаветни пророштва, но гледаме како во Новиот Завет се исполнуваат, како што напоменав, па дури Христос исполни дури во време на крстот, па дури по неговата смрт некои од пророштвата кои беа запишани во Стариот, се разбира, Завет. Еве што ни зборува апостолот Петар во неговата 3 глава, кој откако се вознесе на небото и е одесно на Бога, а кому му се покоруваат ангелите, властите и силите. Што значи изразот Христос или зборот Христос, поточно Месија? Тој е тај еден збор. На хебрејски Машијах, кој значи помазаник. Грчки Христос,
исто значи помазаник. Значи еврејски Месија, а грчки Христос. Кога некој бил поставен на некоја посебна положба, обично му било излеано масло врз главата. Помазани биле свештениците, пророците и царевите. Значи помазани биле свештениците, царевите и пророците. Еве малку ќе се позанимаваме со свештениците. Ќе отвориме заедно во книгата Левитска, или опишана ни е како трета книга Левитска, и ќе видиме што таму ни е запишано по прашање на помазанието. Зошто сакам посебно исто така да обрнеме внимание на помазанието или на помазаникот? Затоа што самиот збор Христос или Месија значи помазаник. И тоа било посебна служба, посебна уредба кај евреите. И биле помазани свештениците, царевите и се разбира пророците. Еве ќе отвориме во третата книга на Мојсей или книгата Левитска, 8 глава. Ќе го прочитаме првиот, вториот и 12 стих. И еве што таму ни е запишано. И му рече Господ на Мојсей, велејки, земи го Арон и синовите негови и одеждата, и масло за помазание, и теле како жртва за грев, и 2 овена, кошници и пресни со леп. Потоа, 12 стих вика, и се изле од маслото за помазание врз главата Аронова, и ги помаза и ги освети. Замислете си, значи, за да можат да бидат свештеници, за да може Арон да биде првосвештеник и неговите синови свештеници, имало потреба од помазание за да можат да бидат, се разбира, осветени или посветени за служба на Господа. Еве што ни е запишано во книгата Излез 30:30. Покажи им го на Арон и на синовите негови, посветети ги за да ми бидат свештеници, и излете од маслото за помазание врз главата на Арон и помазајте го и осветете ги. Тоа било, начин како да се посветат свештениците. Како да бидат на некој си начин и раководени или водени. Сите кои биле свештеници морале да бидат помазани со масло. Еве нешто сега да видиме не само околу свештениците, сакам малку да прегледаме и околу царевите. Самуил го поставува Саул за цар над Израел. Саул е првиот цар над Израел. Значи Саул е првиот цар над Израел. И вели словото Господово вака: изеде Самуил сад со масло, го излеа врз главата негова, го бакна и рече: еве Господ те помазува да бидеш владател и ти го дава своето наследство. Значи, Господ е тој кој го му кажува те помазува за цар за да бидеш наследник на твоето или на Божиото царство. Втор цар по ред, кога ќе ја читаме Библијата, ќе видиме дека е Давид. Давид е втор цар над Израел. Еве можеме да отвориме во 1 Самуилова 16 глава. Вели: понеси со себе си масло и оди, јас те испраќам кај витлеемецот Јесеј, зашто меѓу неговите синови си согледав цар. Самуил го зеде рогот со масло и го помаза сред браќата негови. И Духот Господов почиваше врз Давид од тој ден и подоцна. Потоа Самуил стана и отиде, се разбира, во Рама. Еве ке читаме од 2 Самуилова 5 глава 3 стих вика: тоашка сите Израелеви старешина дојдеа кај царот во Хеврон, и царот Давид направи со нив завет пред Господ во Хеврон и го помаза Давид за цар над сиот Израел. Бог го постави Исус за Месија и со тоа му дал посебна положба и посебен голем, се разбира, авторитет. Луѓето како во Стариот Завет кои се помазувале, како што кажав, свештениците, пророците и царевите биле со посебна служба и со посебен авторитет кој што го уживале меѓу народот.
Но видите, кога зборуваме за Христос или за Месијата, како што кажав, значи помазаник, Мешијах или Христос. Во поширока смисла, тоа е оној кого Бог го избира за одредена, се разбира, служба. Значи, тој е оној кој што Бог го избира за одредена служба. Еве ние сега заедно, се разбира, ќе отвориме во Новиот Завет, во 4 глава, значи Нов Завет ќе отвориме во 4 глава, во Лукиното Евангелие и ќе видиме што таму се разбира ни е запишено. Евангелие на Лука 4 глава ќе читаме од 16 па се до 20. И еве што ни е запишено. И дојде во Назарет каде што беше одраснал по обичајот свој, влезе во еден саботен ден во синагогата и стана да чита. Му подадоа книгата на пророкот Исаија и тој што ми ја отвори, го најде местото каде што беше напишано: Духот Господов е врз мене, зашто Господ ме помаза да им соопштам радосна вест на сиромашните, ме прати да ги исцелам оние кои што се со скршено срце, да ми ја проповедам на заробените Господовата година и да ги пуштам на слобода. И да се разбира понатаму вели, потоа ја зеде книгата, ја затвори и му ја даде на послужникот, и на сите во синагогите нивните очи беа вперени во него. Како што кажав, вика Господ ме помаза. Повторно и самиот Исус зборува за тоа дека Господ на вистина го помаза Исуса. Значи, еден ваков чин било и тоа како потребно да се направи. Исус Христос, помазаникот Божи, меѓутоа Бог го помазал Исус со масло, туку со Свети Дух. Значи, Исус не бил помазан со масло, туку бил помазан, се разбира, со Свети Дух. Еве ние можеме да отвориме во Матеј 3 глава 16 стих и вели: штом се крсти Исус, веднаш излезе од водата, отеднаш му се отворија небесата и го видоа Духот Божи како слегува како голуб и се спушта над него. Почитувани слушатели, едно од поголемите прашања кое што денеска се поставува, па дури и секогаш, е тоа: кој е Исус? Видовме дека кај евреите луѓето кои уживаа со посебен авторитет беа посебно помазани. Беа свештениците, царевите и се разбира пророците. Но овде имаме една разлика, ако добро ја забележавте. Исус не беше помазан со масло. Исус беше помазан со Светиот Дух. Кога беше на реката на Јордан, Духот Свети слезе во вид на голуб и го помаза Исус и го успособи за служба, за да може да ја проповеда, се разбира, таа благопријатна Господова година. Почитувани слушатели, еве што уште ни вели Светото Писмо по ова прашање: кој е Исус? Ова е прашање кое што голем број на теолози денеска се занимаваат. Кој е Исус? Можеби еден од тие си ти истиот кој си го поставуваш ова исто, се разбира, прашање: кој е Исус? Ќе отвориме заедно исто така во Евангелието на Матеј 16 глава, значи Евангелие на Матеј 16 глава и ќе читаме од 13 па се до 25. И еве што ни вели, се разбира, словото на нашиот Господ и Спасител. И кога дојде Исус во областа на Кесарија Филипова, ги праша учениците своји, им рече: што велат луѓето за мене, синот човечки? Тие му одговорија: едни дека си Јован Крстител, други Илија, а некој Еремија или еден од пророците. А тој им рече: а вие што мислите, кој сум јас? Симон Петар одговори и рече: ти си Христос, син на Севишниот Бог. Тогашка Исус му одговори и рече: блажен си ти, сине Јонин, зашто телото и крв не ти го откри тоа, туку мојот татко кој е на небесата. А јас тебе ти велам: ти си Петар
И на тој камен ќе изградам црквата своја, и вратите на пеколо нема да ја надвладеат. И ќе ти ги дадам клучовите на небесното царство. И што ќе сврзиш на земјата, ќе биде сврзано на небесата, а што ќе развртиш на земјата, ќе биде разврзано и на небесата. Тоашка Исус им заповеда на своите ученици да не кажуваат никому дека тој е Христос или дека тој е Божиот помазаник, дека тој е долго очекуваниот Месија кој што евреите се разбира го очекуваа. Овој текст повеќе е одјасен, всушност дека Исус е Машијах или Месијата. И не само што Петар вели дека тој е Христос, текстот ни открива дури дека самиот Христос ни открива дека тој, поточно Исус, дека тој е Христос. Друго, интересно во текстот кој може да се открие, кој му го откри оваа нешто на Петар. Исус му вика: тебе не ти го откри телото и крвта, туку мојот татко небесен. Значи имаме потврда дури од самиот Бог кој е на небото дека Исус е Месијата. И тој самиот потврдува дека тој е ветениот Месија кој Бог го испрати. Во родословието, ако читаме, во првата глава, ќе видиме како таму ни е запишено во словото, се разбира, Господово. Книга за родословот на Исус Христос, син Давидов и син Аврамов. Значи, самиот родослов пишува дека Исус е син Давидов и син Аврамов, но и дека исто така Исус е Христос. А раѓањето на Исуса Христа стана вака. Значи, раѓањето на Исуса Христа стана, се разбира, вака. И еве како би можело да го преведиме на еврејски. Исус или Јешуа Машијах. Значи, Исус е Месијата. Самиот Исус е Машијах или Месијата. Еве што ни е запишено во Матеј, ќе отвориме првата глава. Значи, Матеј прва глава, 16 се разбира стих. И еве што и таму ни вели словото Господово. Јаков го роди Јосиф, мажот на Марија, од кој се роди Исус, наречен Христос или Месија. Еве ќе отвориме исто така во втората глава, значи од тоа иста Евангелие, и ќе читаме од 1 до 5. А кога се роди Исус во Витлеем јудејски, во времето кога царуваше Ирод, ете дојда во Ерусалим мудреците од исток и рекоа: каде е новородениот цар? Ја видовме неговата звезда од исток, па дојдовме за да му се поклониме. Штом го чуа тоа, царот Ирод се вознемири и цел Ерусалим со него. И кога ги собра сите првосвештеници, книжници и народи, ги праша: каде ќе се роди Христос? А тие му одговорија: во Витлеем јудејски, зашто така е напишано преку пророкот. Гледате, значи каде ќе се роди Христос? Каде ќе се роди Месијата, беше поставено прашањето. Интересна работа. Исус Христос е Божиот, се разбира, помазаник, и затоа имаме сведоци. Самиот Исус зборува дека е Христос, дека тој е Месијата на овој свет. Кога ќе го земиме примерот меѓу Исус и Самаријанката, самиот Исус и дава во знаење дека тој е долго очекуваниот Месија. Потоа Петар открива дека Христос е Месијата. Поточно Бог му го открива тоа на Петар дека тој е всушност Месијата. А подоцна во самиот текст читаме каде што Исус му вели дека тој е Месијата и не треба на никого, се разбира, да му биде објаснато. Исус е помазаникот Божи. Тоа значи дека според тоа Исус е свештеник, цар и пророк. Значи имал таква служба, затоа што тој бил сепак помазаник, како што реков, не со масло, меѓутоа со Дух Свети. Почитувани слушатели, се разбира, тоа дете кој се родило пред 2000 години не било само дете обично, туку тоа дете било помазаник Божи. Тој бил Месијата кој евреите долго време го чекале, за да може да ги ослободи, се разбира,
од окупација на римјаните, но тоа дете дојде на овој свет не само да ги ослободи евреите, туку сите нас да не ослободи, да не откупи и да биде наш спасител. Имајте убава ноќ, Господ со вас и Господ на вистина нека ве благослови. Се слушаме до наредната емисија, емисијата Гласот на вистината. Пријатна вечер.